Let me reiterate a phrase that might sound as a cliché, but it is not. Можеби звучи како клише, но не е така. Вие, како граѓани на земјите кандидати, треба да одите со реформи поради вашата корист, а не поради членството во Европската Унија. Без вистинското разбирање на оваа порака, секогаш ќе биде тешко да се исполнат вашите аспирации. Да ви кажувам, Северна Македонија како потенцијален лидер во земјите на Западниот Балкан во евроинтеграција. Целиот регион не е во најдобра форма. Паралелно, а можеби консекутивно, атмосферата не е толку ентузијастичка што се однесува до брзо примање на нови членко. Исто така Европската Унија и треба успех во овој регион. Моето прашање, зошто Северна Македонија да не покаже позитивни примери, лидерство во регионот, додека други во регионот не на другите земји. Не гледам причина зошто вашата земја не да не оди, да направи прогрес. Мојата препорака е, направете го сега, направете го сите нас. Chapter 24, this time related to COVID pandemics, which is one of a number of opportunities where you can make a substantive contribution. Maybe you noticed last week, Slovakia provided a fairly substantive humanitarian aid to North Macedonia to help to fight the virus. The situation in Slovakia is not easy as well. Yet we have summoned up our resources in order to support you also in this vein. The National Convention is Slovakia's long-term contribution to your efforts, and we would be more than happy to see it as our joint success story, primarily in your joining us in the European Union as soon as possible.